По одржаната средба со граѓаните во Кочани, кандидатката за пратеник Сања Лукаревска порача граѓаните да излезат на овие двојни избори и да го дадат својот глас и поддршка за бројот 1, со што укажа дека СДСМ ќе биде партијата која ќе биде запишана во историјата како организирана политичка партија. Сакале некој или не, СДСМ ќе биде запишен во историјата како организирана политичка сила која ја врати слободата и ја врати државата на вистинскиот пат. И да не заборавиме дека секогаш најтешките битки ги водел СДСМ од осамостојувањето до денес. И најглавното достигнување сепак за неа останува членството во Европската Унија. Децидна е дека оваа можност не треба да се испушти. На дофат ни е членството во Европската Унија. Не дозволувајте да не тргнат од тој пат, затоа што се плашам дека алтернативата на тој пат е погубна за сите нас. Број 1 е за Македонија на прво место. Број 1 е за граѓаните на прво место. На 8 мај се планирани да се одржат парламентарните и претседателските избори.